Почитувани сограѓани, власта на СДСМ не само што не го реализира ветеното, туку го прави она што го критикуваше. Пред изборите СДСМ ја споредуваше администрацијата со развиените земји со оцена дека е пренатрупана и вети ефикасен модел на администрацијата. Локалната власт на СДСМ во општина Василево за само една година мандат ќе ја зголеми општинската администрација за фантастични 50%. Станува збор за оглас за вработување на 11 нови извршители со статус на државни службеници, објавен преку Агенцијата за администрација. Преку овој оглас ќе се вработат дури 11 лица на разни позиции, со што постојаната администрација на општина Василево ќе се зголеми за речиси една половина. Бидејќи СДСМ ветуваше дека ќе се бори против непотизам, останува да очекуваме дека со овој оглас за масовно вработување нема да се згрижат братучеди, кумовци и бизнис партнери. Јавноста во општина Василево очекува дека на конкурсот ќе бидат примени најдобрите кадри и дека со овој оглас нема да се згрижат партиски кадри. И така да се потврдат сомнежите за мотивот за распишување на огласот. Ветената ефикасност на администрацијата веројатно се реализира преку секојдневните притисоци што се вршат врз вработени од разни институции, со преместување, прераспоредување и омаловажување, со што им се загрозува егзистенцијата до принуда за откажување до своето работно место. ВМРО-ДПМНЕ ја предупредува власта дека будно ги следи процесите. Ви благодарам.